Со цел да се развие модел за поддршка на самохрани мајки и жени жртви на семејно насилство во процесот на нивно вработување и самовработување, започна со имплементација програмата за вработување, односно самовработување на самохрани мајки. Овој проект го имплементираат Бизнис конфедерацијата на Македонија заедно со Здружението на бизнис жени, а истиот предвидува активности за поддршка на самохраните мајки во процесот на нивно стекнување со економска независност и стабилност. Проектот ќе се состои од неколку единици, значи ќе имаме обука за самохрани мајки, ќе имаме работа со претпријатијата со кои што ќе работиме да ги видиме потребите кои што ги имаат претпријатијата, од тие потреби пак ќе извлечеме информации, понатаму ќе ги обучиме жените самохрани мајки за да можат да се вработат. Исто така ќе имаме и обуки за самовработување и ќе работиме на менторска програма. Значи ќе ги јакнеме жените на повеќе нивоа со кои што можеме понатаму да речеме дека ќе имаме спремни, едуцирани жени кои што понатаму ќе можат да бидат активни на полето на трудот и ќе можат евентуално да се самовработат и да ги искористат исто така и мерките кои што државата ги нуди за самовработување. Во овој проект учествува и Институтот за менаџмент поддршка, организација која се занимава со унапредување на развојот на микро, мали и средни претпријатија. Нивната улога во овој проект ќе биде давање на поддршка на жените кои се интересираат да започнат свој бизнис. Тоа што се надеваме да биде резултат од целиот овој процес, нели, овој проект пред се насочен кон самохраните мајки и жените жртви на семејно насилство, во насока на стекнување на економска независност која што треба да обезбеди подобри услови за живот за нив и за нивните малолетни деца. Во таа смисла се надеваме пред се дека ќе успееме да собереме една група на силни жени кои што се мотивирани и истрајни во идејата да ја сменат својата економска ситуација и во таа насока да размислуваат во насока на нивен професионален развој, нивен развој како претприемачи, односно, значи, да започнат сопствен бизнис. Проектот е со времетраење од една година, а во истиот се очекува да бидат вклучени околу 30 жени од општина Битола. Организаторите на проектот очекуваат започнување на барем 10 бизниси по завршувањето на имплементацијата.